Понекогаш имаме, да кажеме, малку и нелојална конкуренција во некои категории, бидејќи едно е, на пример, граѓанските здруженија работат на друг начин, си имаат и други, нормално, и финансиски средства, училиштата, државните институции се работат, исто така, работат малку по друг начин, со друго финансирање и со други ресурси, ограничени, се разбира, така да овде можеби во иднина размислуваме и ќе воведеме можеби во посебна, да, категорија некоја која што ќе ги разграничи или ќе ги подели на посебен начин да бидат вреднувани сите овие маски. Во секој случај размислуваме на зголемување на сумата за стимулациите. Еве, јас како бивши карнавалист знам, нели, колку се вложува во маската и секако до година ќе се заложиме за тоа и наградите да бидат поголеми. Ја знаеме целосната ситуација, до година планираме уште на самите почетоци да ве собереме. Вашето мислење е многу важно и сите предлози ќе бидат разгледани и заеднички ќе ги прифатиме, се со цел да имаме уште поуспешен карнавал и идната година.